би требало да работат. Вицепремиерот Битики лично ќе оди во комисијата за заштита на конкуренцијата и ќе достави представка за ценовниот шок кој се случува во изминатиот период. Од комисијата пред неколку дена се изјаснија дека тие само иницијативно и под добрен глас, без представка, не можат да проверуваат дали трговците картелски се договараат за цените. Битики тврди дека тоа е нивна работа и ако им треба молба, тој лично во вторник ја пише до комисијата. Еве јас ќе бидам тој што ќе во вторник, затоа што имам и некои приватни обврски, во вторник следната недела во 10 часот најавам во КЗК и јас ќе отидам и заедно ќе напишам лично молба, онака како што, дали електронски, ако треба писмено, со мој подпис, за да почнат да постапуваат. Зошто и покрај толку субвенции во земјоделството, програми и мерки, цените на зеленчукот и овошјето се значително високи. Министерот Николовски конкретно не одговори. Зборуваше за тоа колку успешно се спроведува ИПАРД програмата и повтори дека целта е да се задржи зголеми домашното производство и дека секојдневно се во координација со земјоделците. Зборуваме за краставици, за домати, за жито, за патлиња, за какви се, значи зборувам за елементарни прехранбени продукти. Да, ние се гордееме со ИПАРД и повторно ќе одговарам за ИПАРД, заради тоа што макотрпно се работеше во оваа држава. Ако до 2016-та вративме 55 милиони евра, тоа не ви беше битно? И сега кога не враќаме ниту едно евро назад во Европската унија? Зарем тоа не е национална гордост? Зарем тоа не е успех? Што друго е успех ако не е целосна имплементација 100% на програмата ИПАРД? Битики пак проблемот го гледа во тоа што земјава се уште увозно зависна, доволно производство нема, но не може на никому да му се забрани да извезува. И додека се чека да се најде виновникот за поскапувањето и да се донесат мерки, граѓаните секојдневно се борат со ценовниот шок. Она што се знае дека бизнисот е против ограничени маржи и замрзнување на цени, властите пак најверојатно повторно ќе интервенираат кај маржите, а следната недела ќе се донесе и конкретна одлука за млечната криза, која млекопроизводителите очекуваат да се случи од следниот месец.